pa drugačenja ili nekako što petit mi nije ni da spat, nekak je si dojdeme povtorno u klubo Strela, Prebrano Dravo, ti blagodaram iz Benetka što najde vreme za mene i za mojte ženski od Zvezdi i Prikazni. Znači, ние сме подготвени да почнеме да ги учиме песниките и оние вежби кои што ќе ни го подобрат квалитетот на живот и ќе ни направат многу попаметни. Спремни сме да бидеме попаметни? Да. Од сите други? Да. И да имаме само петки во училиште. Оваа музика ми е позната од некаде? Да. Да, ќе ја слушам и на оваа музика. Посебно ќе ми оди како под мачка, но така? И па сега слушајте го Сифу Предрак и уживајте ваши ајде. Спремни сме да вежбаме? Првата вежба сега ќе работиме. Првата вежба се вика фаќање на месечината. Ќе фаќаме месечината горе. Може? А? Еве, сега вака ќе направиме. Ќе ги раздвоиме нозете. Така. Рачињата се од страна. Дишеме само на нос. Значи устата нема отварање. Значи само на нос ќе дишеме. И ќе идеме со рачињата горе да ја фатиме месечината. Крени ги горе, така. Кога ќе фатиш месечината, спушти ја скроз долу пред тебе. Така? И сега ќе идеме пак уште еднаш. Еве. Ја гледам месечината горе, фати ја. Спушти ја долу полека. О, така, идеме уште еднаш. О, горе скроз, така, спушти ја надолу. Браво. Уште еднаш. Земи воздух. Така. Спушти ја месечината долу. Браво. Ајде уште една. О. Браво. Убава е вежбата? Ќе одиме на друга вежба? А? Ајде уште една, вака се. Сега ја држиме месечината пред нас, така? Сме ја земале од озгора и сега вака ќе ја завртиме. Заврти ја левото раче горе. Левото раче горе. Другото раче. Е, така и сега ќе идеме од тука, ќе ја носиме на страна еден. На десна страна, не на таа, на другата. На другата, на десна страна. Десна. Ова е десна. Е, браво. Така. Браво. Така и сега ќе идеме од овде. Ќе ја вратиме назад, десната рака горе. И ќе идеме на лева страна. Браво. Ете така. Браво. Ајде горе. Идеме горе, левата рака. Браво, идеме во десна страна. Заврти се натаму на кезидот, на кезидот. На кезидот. Значи идеме вака. На кезидот заврти се. Браво. Ајде сега од овде. Ајде на кај мене заврти се. Браво. Идеме од овде, на кај вратата. Еј, супер. Идеме уште еднаш на кезидот. Левата рака горе. Идеме на кезидот. Браво. Супер. Идеме од тука, десна рака, на кај врата. Одлично, браво. И од овде, и уште еднаш на кај зидот. Браво, супер. Сакате уште една вежба? Ајде уште една ќе направим. Ќе идеме од овде, прекрсти ги прстите, браво. И сега ќе идеме од тука, идеш горе, скроз горе, па спушти долу, ај ќе идеме до доле, до подот, фати го подот долу, кој може да го фати подот? Ама исправени ноджињата, горе. Исправи се, браво, супер, идеме пак горе, истегни скроз горе, земи воздух, браво, идеме долу се, полека, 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 скроз долу, фати го подот долу, браво, пак уште еднаш, горе, истегни долу, супер! Ајде уште еднаш. Горе. Па идеме долу. Супер! Ајде уште еднаш. Горе, земи воздух скроз. Браво! Идеме долу, издиши. Браво! И уште еднаш. Горе. И на страна, раздвоји рачињата скроз долу. Браво! Прекрасно!
Јас мислам дека овие три вежби како за почето ми се супер, ние ќе си ги повторуваме, бидејќи повторувањето е мајка на знаењето, нели? И ќе ги вежбаме, значи, фаќањето на месечината, па откако ќе ја фатиме да ја носиме десно, па лево, и истегнувањето горе, па долу, да ја допреме земјата, без да ги циткаме на джињата, така, нели, Куку Педра? Многу ти благодариме за овој час денеска. Ќе дојдеме пак, убаво ни беше? Да! Да, супер, има како стрела да станеме ние, нели? Да! Значи, ги поздравуваме уште еднаш сите дечиња и родители кои што не гледаат. Значи, не е важно само да го нахраниме нашето дете, да биде наспано, да биде дотерано и така натаму. Многу е по-важно да го научиме од мало дете да ги открива техниките за по-квалитетен живот и да биде секогаш со супер концентрација, интелигентно и секогаш да знае нешто повеќе, бидејќи животот е многу краток за ние се да научиме, но барем она што ни е достапно на вистина, треба да го знаеме. Чао, другарчиња, се гледаме ние повторно тука.